Без промени на цените во споредба со лани, како во хотелите, така и во таверните, рестораните и кафулињата, со резервации од над 70%, но со помал број македонци за разлика од 2016-тата, Халкидики ги пречекува туристите за великденските празници. Председателот на Сојузот на хотелиери од Халкидики за Канал 5 вели дека актуелната ситуација кај нас е главната причина за намален број туристи од нашата земја. Мешка ги нама тој си да е врото деклино, непрајно, и меши природи да ина сите се имени што е 70%, пистевам оти бори на пашки лего парапано, мечи кратиси телефеја сте имени, осон афора ги тис ехникотитас, мешо ро три сварас диамони ине та Балканија, με πρώτους Βούλγαρους, Ρουμάνους και φυσικά υπάρχουν και από τα Σκόπια, απλώς φέτος δεν είναι πολύ μεγάλη κίνηση λόγω της κατάστασης που επικρατεί στη χώρα. Οι τιμές που αφορούν, ας πούμε, τις ταβέρνες, τα εστιατόρια, έχουν παραμείνει... Македонците во Грција, грците во Охрид, грчките туристички агенции изобилуваат со понуди за македонскиот бисер, а цените со автобуски превоз од Атина се движат од 119 до 229 евра по човек со полпансион, во зависност од должината на престојот. Патувањето вклучува и посета на Струга, Свети Наум, Маврово, манастирот Свети Јован Бигорски, како и крстарење по Охридското езеро. За вестите на Канал 5 од Атина, Сања Ристовска.